Општинската организација на Црвен крст Штип во рамки на одржаните 20 крводарителски акции минатата година има собрано вкупно 2533 крвни единици, што е двојно повеќе од планираната бројка. Во текот на изминатата 2016-та, 800 млади лица во Штип по прв пат дарувале од својата скапоцена течност и спасиле човечки живот. Но освен хуманост, крводарителите исто така уживаат и одредени бенефиции. Бенефициите кои што ги ужива секој крводарител се со закон утврдени од страна на државата, односно Република Македонија, Министерството за здравство, и тоа се пред се користење на два неработни денови, потоа бесплатно лекување заклучно со 30-тиот ден, одредување на бесплатна крвна слика и некои други лекарски здравствени услуги. Општинската организација на Црвен крст во Штип и во 2017 година продолжува да работи со истото темпо на работа, со цел промоција на крводарителството како највисок чин на хуманост. Ние како општинска организација, пак ќе кажам, во соработка со Институтот за трансфузионна медицина, имаме изработено интегрален годишен план за 2017 година. Планирани се негде околу 25 до 30 крводарителски акции. И овде и во наредната година ќе продолжиме да работиме на полето на крводарувањето со акцент на прибирање на нови млади крводарители кои што ќе се вклучат кон армијата на крводарители. И во текот на 2017 година ќе продолжиме со организирањето крводарителски акции кои што подразбира едукативни предавања на средношколците, на студентите за тоа што претставува крводарувањето, кој се може да дарува крв, кои се оние предиспозиции кај луѓето кои што може да даруваат крв. Кај мажите знаеме дека се дарува на 3 месеци крв, кај жените на 4 месеци крв. Се она, значи, што е поврзано со крводарувањето, ние го презентираме на овие едукативни предавања, а резултатите посебно не радуваат. Инаку, според програмските активности за оваа година, а по повод неделата на борба против срцевите заболувања, Црвен крст Штип во соработка со повеќе локални компании организира голема крводарителска акција во просториите на Домот на културата во Штип. Истата ќе се реализира на 21 февруари од 10 до 17 часот. Од Општинската организација на Црвен крст Штип ги повикуваат сите хумани граѓани кои се во можност да ја дарат драгоцената течност и со тоа да спасат човечки животи. Секој оној што е во можност, кој се чувствува здрав, на возраст од 18 до 65 години, може да ја дарува својата драгоцена течност, со тоа ќе спасиме многу човечки животи.